Денес, 8 май, ова е светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, која што нашата организација ја прославува, би рекле, во целиот свет. 8 мај е земен како празник на Црвениот крст на светско ниво, бидејќи на денешен ден е роден Ридинан, кој што е идеологот и формирачот, би рекол, на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Црвениот крст и Црвената полумесечина со седиштето во Женева, Меѓународната федерација со седиште во Женева, има девиза под која оваа година се води, тоа е на секаде за сите, со што сакаме да кажеме дека Црвениот крст во разни состојби, во убаво и во, не дај Боже, лошо што се вели, е тука да им помогне на граѓаните, во зависно од нели нивните потреби. Црвениот крст преку разни активности ги остварува своите цели, преку своите 7 принципи и се разбира мандатот кој што го има, зависно нели од законските одредби, согласно законските одредби, остварува активности на повеќе полиња, најпрепознатливи сме преку доделување, примање и доделување на социјално-хуманитарна помош, преку крводарителството и учеството во крводарителските акции, во организирање на крводарителски акции, но секако тоа не е само тоа. Имаме и активности на поле на превентивно здравствено, давање на превентивно здравствено од здравствено превентивна дејност. Младите се овде кои што секојдневно се кај нас, ги обучуваме од делот на хуманоста, делот како се обезбедуваат и остваруваат проекти. Еве, скоро завршија со ПХВ програмата, каде што се помогна на одредена категорија на семејство од социјален карактер. Овде е дисиминацијата, информирањето, еве, пропагирањето на вредностите и делата на Црвениот крст е едно од нашите активности. Еве, ова е еден момент каде што преку вашите медиуми ја објавуваме активноста на Црвениот крст и многу други активности.